Председателот Ѓорги Иванов денеска лично беше информиран од шефот на дипломатијата за преговорите околу името, пошто тој го повтори ставот дека не прифаќа решение за името за севкупна употреба. Иванов посредвата преку соопштение подлече дека Димитров усно информирал за последните случувања со преговорите, без при тоа да приложи како било писмен документ. Според Иванов, не придржувајќи се кон законски одредби за склучување на меѓународни договори, целиот процес наликува наличен договор меѓу двајцата премиери. Целиот процес наликува наличен договор меѓу премиерот Заев и премиерот Ципрас, зашто нема обезбедено национален консензус во Република Македонија. Мојот став е дека не прифаќам решение за прашањето за името за севкупна употреба или ерга омнес. Во меѓувреме, грчката влада преку соопштение го повтори својот став за ерга омнес решение. Ставот на Грција е јасен. За решение на проблемот и прием на Македонија во НАТО и Европската Унија е потребно сложено име со географска или времена одредница за севкупна употреба, како и ревизија на уставот. Истовремено таа одговори на обвинувањата на грчката опозиција дека владата на Ципра се повлекла од националните позиции за ерга омнес, велејќи дека се уште не е постигнат договор со Скопје. Но владата во Атина соопштението не го завршува со тоа, туку продолжува остврнувајќи се на писмото упатено од МПЦОА до Вселенскиот совет за остранување на името македонско од името на нашата црква, за да се затвори спорот со СПЦ, и на писмото од Заев, при што вели дека единственото нешто во моментов е одлуката на Светиот Синот на Цариградската патриаршија да го направи неопходниот чекор да ги задоволи барањата на македонскиот пример да се тргне името Македонија од името на црквата на северниот сосед. Истиот став денеска го повтори заменик министерот за надворешни работи на Грција Јани Саманантидис, кој во изјава за едно грчко радио рече дека нема конечно решение за името, но има позитивен развој на настаните околу црковниот аспект на ова прашање. Македонија го напушти името на црквата во Скопје, изјави Саманантидис. Тоа е многу важен чекор, тоа е она што го бараше грчката црква и црковниот аспект на прашањето од икон решение. Саманантидис во однос на преговорите за името рече дека и кај двете страни постои политичка волја да се реши проблемот и оти решението ќе биде збирна прашања што ќе бидат затворени како пакет, поточно решението ќе биде комплетен договор без делење на сегменти.